Здраво на сите. Вие што ме следите, знаете кој сум, а вие што не ме следите, ќе ви се претставам, јас сум Дејан. Е, сега, знаеме дека во нашава земја голем број на луѓе го користат оперативниот систем Windows. Е, сега, некои го сакаат десетката, некои 11-ката. Некои има што се останати со Windows 7, а некои со XP. Па, во ова видео ќе видиме кој оперативен систем, односно која верзија од овој систем е најповеќе користена кај нас. Во периодот од јануари 2024 до јануари 2025. За да видиме кој Windows е најупотребуван во Република Македонија, ја отвори страницата StatCounter Global Stats и тука можеме да видиме кои оперативни системи се користат во Македонија. Windows 10, 11, 7, 8.1, XP и 8. Но ајде да видиме во бројки кој и како. Windows 10, 69,16%, Windows 11, 28,53%, Windows 7, 1,69%, Windows 8.1, 0,32%, Windows XP, 0,25% и Windows 8, 0,03%. Значи, од приложените податоци кои што ги имаме, може да се види дека Windows 10 е најповеќе користен во Република Македонија со 69,16%, а Windows 8 со 0,03%.